да го кажеме, време, невреме кое што трае повеќе од една година. Сите ние имаме проблеми со самото собирање и со самиот контакт меѓу нас. Тоа можеме и сега да го приметиме. Со некои драги луѓе не сум се видел одамна. И баш ми е драго што еве пак се сретнавме. Лани имав дури во таа пандемија три самостојни изложби и многумина мои пријатели ми кажува дека тоа е беспредметно, односно ова лудило е непотребно да се излага, односно дека не може да опстои културата и уметноста. Меѓутоа, еве, пак оваа година јас пак почнав по, што се вика, по старата шема. Ова ми е веќе втора изложба. Сакам да кажам дека не може, не смееме да се предадеме, значи мора да опстоиме во овие тешки времиња. Се надам дека нема да трае уште толку долго, колку што отприлика изгледаше, и дека ќе се сретнеме во некои подобри времиња да се видиме, да подискутираме и за уметност и да уживаме во неа.